Пред стартот на новата жетва, амбарите на земјоделците од Кочанско полни со оризова арпа од ланската реколта. Од Националната мрежа на земјоделци тврда дека во моментот има околу 5000 тони неоткупена арпа, а тоа се должи на ниската откупна цена што им ја нудат откупувачите. Сега стравуваа дека приносите од новата жетва дополнително ќе ја намалат цената на оризот и ќе го продаваат за џабе. Ние останаме социјален случај, верувате го тоа. Министерот беше, имаше договор, да ги натера да го откупат товари. Они се нафанаа, меѓутоа, еве сега викат дека не се усостојба, дека пазарите не одат, дека Србија се увезува од Грција и така натаму, и така натаму, значи имат оправдување. Што значи уште килограм од тај договор, што беше министерот не откупен ни еден килограм ориз. И луѓето буквално не знаат што да му прават. Втора работа нема дека и да го сместат од цел значи нова реколта. Во моментот килограм арпа се продава од 30 до 32 денари. Бидејќи од купувачите не го испочитувале договорот, оризопроизводителите бараат повторна средба со министерот како и формирање на нова производна цена за белото злато. Значи се уште се водиме според таа производна цена која што пред 2-3 години ја дадоа од земјоделскиот институт во Скопје. Но меѓутоа тогаш до денеска имаме промени во производството, значи употреба на повеќе хербициди и трошоците секако дека се зголемуваат. Затоа и апелираме да не повика министерот, се надеваме дека ќе оствариме диалог во што е можно пократок рок и дека ќе најдеме заеднички јазик и ги решиме проблемите. Новата жетва на ориз се очекува да започне во септември. И според првичните прогнози на оризопроизводителите, поради сушата годинава се очекува род со лош квалитет. Квалитетот за 2024 ќе биде еден од најлошите квалитети. Причината е, значи, касната сидба за некои региони. Тие што посејаат 15 април до 1 мај, тие ќе имат можеби подобри резултати. И жетвата ќе почне негде од 15. Се очекува да бидат ожнијани околу 20.000 тони оризова арпа, од која по преработката ќе се добијат околу 10.000 тони белориз.